Власта измислила сама да пресметува колку чини животот на граѓаните и се обидува да го убеди народот дека со 400 евра може да се живее. Ама граѓаните да не одат на одмор, да немаат можност ниту за кино или за театар, тоа било луксуз според власта. Да се живее само за сметки и храна, и тоа од листата на препорачани производи од владата. Ама не за четиричлено, туку за тричлено семејство. Нема веќе мама, тато, дада и бато, како што најави премиерот за пиар, сега има само тројца. За бројките да изгледаат подобро. За владата папаја, манго и аспарагус, а за граѓаните само трошки. Новата просечна кошничка ќе ги игнорира реалните трошоци. Ќе се сведува само на храна и сметки, без никаква рекреација, култура или достоинствен живот. Ова не е економска мерка, туку политичка манипулација и е уште една навреда за интелигенцијата на граѓаните. Бараме власта да се откаже од оваа срамна и скандалозна намера.